Согласно член 36 од статута на општина Битола, свикувам седница на комисија за јавни и комунални дејности на Советот на општина Битола, согласно следниот дневен ред. Прва точка, програма за измени и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Битола за 2023 година. Втора точка, програма за измени и дополнување на програмата за користење и одржување на јавно осветлување на подрачјето на општина Битола за 2023 година. И трета точка, програма за измени на програмата за развојни планови на општина Битола за период 2023-2025 година. Кој е за вака предложењето? И програма за фосилни горива. И четврта точка, програма за фосилни горива. Ама добро, мора да биде донесена како програма. Добро, кој е за вака предложење од дневен ред? Добро. Одиме со првата точка, програма за измени и дополнување на програмата за уредување на градежното земјиште на подрачјето на општина Битол за 2023 година. Маријана е тука, повели Маријана. Добар ден на сите. Се слушаме, така? Јас би замолила најпрво програмата за наменско трошење на средства од областта за управување со животна средина фосилни горива, бидејќи таа прави импликации на другите програми, да ја прочитам прво неа, па после ќе одиме на другите програми. На 27.6. Добивме од влада известување за донесување на одлука за распределба на средства остварени по основ на надоместок за производство на енергија од фосилни горива како наменски дотации на општините за 2021 година. Зошто 2021 година? Бидејќи во време на короната таа година не ни беа доделени средства и една година се доцени. Значи, затоа ова програма е за средства доделени за 2021 година. Со ова одлука на општина Битола и се доделуваат средства во износ од 11 милиони 300 хиляди денари 292. Согласно овие средства и согласно Законот за животна средина, општина Битола треба да достави програма врз основа на која ќе ги потроши овие наменски средства. Во програмата која што ја припремивме по овај основ влегуваат изградба на фекална канализациона мрежа во село Трново на профил 16 од стационажа 0 плюс 55 до стационажа 0 плюс 446,7 метри. Потоа влегуваат со износ од 5 милиони 160 318 денари. Потоа влегува реконструкција на фекална канализациона мрежа на улица Драгорска со 3 милиони 150 881 денар. Исто така влегува реконструкција на фекална канализација на улица Зборска со во износ од 1 милион 671 833 денари и дел од реконструкција на фекална канализација на улица Стифнаумов во износ од 1 милион 317 260 денари. Да појаснам, сите овие проекти беа составен дел од програмата, првите три, фекалната во Трново, фекалната во на Драгорска и фекалната на Зборска, беа составен дел од програмата за уредување на градежно земјиште, уште кога го работевме, кога ја носевме програмата. Тие си беа влезени во таа програма, а реконструкција на фекална канализација на улица Стифнаумов е составен дел од развојната програма. Значи, ние сега овие улици ги тргаме. Значи, ќе се финансираат преку програма за фосилни горива и во програмата ќе видиме, затоа сакав прво ова да ја објаснам, ќе видите во програмата за фосилни горива на ставките кај што имаме финансирање од програма од општински буџет е нула, меѓутоа подолу има преку програма од фосилни горива се повторно ставени средствата. Значи, кога ќе стигнеме на тоа, ќе објаснам уште еднаш детално. Тоа е предлогот за финансирање на овие улици преку програма за фосилни горива за 2021 година. Добро, во ред. Прашање, повери, Златко. Добро утро на сите. Само јас сакам накратко да прашам. Рековте фекална канализација Трново. Ја опишавте добро, меѓутоа народски вака кажено од каде до каде? Вака, во село Трново, кога се направи колекторот, од
пречистителната станица Црвени петли, ние стигнавме со фекална канализација до трансформаторот горе, до откупниот центар за млеко. Дотаму имаме изграден колектор за канализација. Сега, ова година, имаме повторно, ќе продолжиме со колекторот до границите на националниот парк, значи, ти одат преку некое министерство фекалната канализација, после тоа ќе правиме и коловоз на тој дел. Меѓутоа, за да пречистителната станица долу проработи, потребни се еквивалент единици кои што ќе полнат таа и имавме изработен беше проект за секундарна мрежа низ село Трново. Значи, за изведба на секундарна мрежа која што ќе се врзува на тој колектор. Еден дел од таа секундарна мрежа е изграден, е сега станува збор за повторно уште еден крак, значи со овие средства градиме уште еден крак низ селото, ова е во селото внатре. Гледавме да биде во дел каде што има жители кои што живеат цело време таму, значи кои што ќе ја полнат всушност мрежата и со тоа ќе се полни долу пречистителната станица. Значи станува збор за крак во селото. Не знам точно дали околу откупниот центар, јас можам тоа да ви го кажам на подлога, точно кој крак е. Ама тој е составен дел од тој проект за изведба на секундарна мрежа во село Трново. Ако сакате, јас ќе можам да ви обезбедам до седница подлога, точно да ви нацртам кој е кракот на кој што ќе се изведува ова мрежа. Не, нема потреба, благодарам. Дополнителни прашања? Односно програмата повелики. Јас сакам да прашам представникот од општината, од парите кои што владата на Република Северна Македонија ги дава по однос како одлука за распределба на средства стварени по основ на доместок за производство на енергија од фосилни горива, како наменски дотации на општините за 2021 година, колку од овие средства од 11 вкупно 11 милиони 300.292 денари се наменети во дел на програмите или буџетот за животна средина. Овие средства се сите предвидени да се потрошат во делот на програмите во за уредување на градежно земјиште, значи бидејќи со оваа програма средствата во оваа програма можат да се користат и за дел на животна средина, меѓутоа и за дел на фекални канализациони мрежи. Значи, Општина Битола во годините наназад, значи во сите години наназад, овие средства ги користиме во делот на изведба или реконструкција на фекална канализациона мрежа, бидејќи и фекалната канализациона мрежа е еден вид на заштита на животната средина, заштита на почвите. И така влегуваат во овој дел. Значи, дозволено е да влегуваат, да се финансира изградба на фекална или реконструкција на фекална канализациона мрежа. Значи, тоа што парите од производството на електрична енергија од страна на РЕК Битола, Општина Битола ги пренаменува како средства за изработка на фекална канализација. Не ги пренаменува, него ги користи. Бидејќи да, ги користи. Значи тоа е слобода на општините каде ќе ги искористи, бидејќи и фекалната канализација е дел од животната средина, заштита на животната средина. Значи овие средства кои што владата ни ги доделува како наменски дотации за трошење на средства за производство на поснов на надоместок за производство на електрична енергија од фосилни горива, можат, како што кажав на почеток, можат да се користат за зеленило, за паркови, за фекална канализациона мрежа и ние ги користиме, бидејќи најголем дел од, мислам, најголем дел средства чинат овие фекални мрежи, ги користиме во изградба, односно реконструкција на фекални канализациони мрежи. Уште сакам да прашам, значи, вие цело време зборате може, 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 знаеме дека може, меѓутоа стрикно, бидејќи се прави ребаланс на буџета и овие средства треба се пренаменат во некои ставки, ставка да речеме воздух нема и тоа е дел на животна средина, ставка за зеленување, рекултивација на земјиште нема.
а некои други работи поврзани со дел на животна средина нема. Значи единствено вие овие пари ќе се потрошат само за фекална канализација. За да можеме да ги потрашиме средствата што ни ги доделува владата, треба да имаме и проектна документација, треба да бидеме спремни пред се. Значи за да можеме да ги искористиме еве за зеленило, за било кој друг по друг основ од сите тие таксативно наредени можности кои што ги дава владата, значи кај мене во моето одделение јас ги имам овие проекти, ние идеме излегуваме со предлог за овие проекти. Ако има проекти други со кои што може да се пренаменат во делот, тоа е сепак одлука која што треба да се донесе. Вред дополнителни прашања? Повелете. Марјана, прво ја објаснавме значи програмата за фосилни горива, да. И рековме дека се работи за измена само за средствата од 2021. Вака. Јас извини, бев излезена вака, малку вака, не вака. Неслушнав. Значи за обично за измената само од 2021 зборам или за и друга измена имаме? Не, вака. Ова програма согласно одлука од влада се вика програма за наменско трошење, да, за определени средства во област за управување, како наменски дотации на обштините за 2021 година. Тоа значи, некој ќе праша, зошто 2021, кога сме 2023? Значи, мора да напоменам дека во време на корона не ни беа доделени средства, и од ти, секогаш се носи програмата за предходната година, и затоа оваа сега е за 2021 година. Тоа сакав на почеток да кажам, да нема забуна зошто е 21, а не е 23. Инаку, сите овие улици, кои што се составен дел сега во моментов во оваа програма, се извлечени од програмата за уредување на градежно земиште и улица Солун Стив Наумов од програмата за развојни планови. Значи, овие нас ни беа во програмите наши, само ги извлекуваме и велиме дека овие ќе бидат финансирани со програма за фосилни горива. Ќе видиме, затоа сакав прво ова програма да ја објаснам, за да после тоа кога ќе објаснувам во програмата за уредување на градежно земиште, да нема забуна зошто на едно место е нула, а после се јавуваат во ставка преку програма за фосилни горива. Во ред. Фала. Значи, продолжуваме сега за градежно земјиште, да. И со ова завршивме, така? Да, ова е предлог како ќе се потрошат средствата за што ни стигнале гори, за 2021. Да, да. Добро, фала. Уште едно прашање имаме. Сега ни стигна, не во 21, сега ни стигна. Да, за 2021 средствата што ни стигнале така. Сега и правиме измена со тие средства. Да. Добро, фала. Уште едно прашање имаме с Марјана. За 2022 година дали има најава кога би биле доделени тие средства? В година? За 2022, значи, ќе бидат во 2024. Значи, овие се нормално за оваа година ни ги доделват овие средства кои што се од 21. За 22 в година, ова време. Добро, фала. Освен ако владата одлучи нешто поинаку, да в година ни дај за две години средства. Таа година која што се прескокна со короната. Во ред. Одиме втора точка, односно прва точка која што е тука согласно дневниот ред, програма за измени и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Битола за 2023 година. Повели. Во однос на измени и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште за 2023 година, ќе кажам дека програмата со вторите измени вредноста беше 112.482.569 денари, а сега со измените кои што ќе ги објаснам во текот на моето излагање, изнесува 132.650.149 денари. Некаде околу 20 милиони денари имаме зголемување. Сега каде е тоа зголемување? Најпрво во програмата во точка 3, односно во точка 2, кај што имаме секундарна мрежа за колектор Бегова чешма црвени петли, значи тука оставаме 599 денари 682 од 5 милиони 760, бидејќи овие средства
ги префрламе во точка 3, ќе бидат финансирани преку програма за фасилни горива. Секундарна мрежа за колектор Бегова Чешма во износ од 5.160.518 денари. Овие 599 денари што ги оставаме во секундарната мрежа горе, во точка 2, то се средства по основ на завршна ситуација од ланскиот договор со кој што ја градевме секундарната мрежа од колектор Бегова Чешма, бидејќи и лани ние изградивме секундарна мрежа на еден дел во селото. Ова е по завршна ситуација, овие пари се предвидени што требаше да му бидат платени на Нискоградба. Значи, за ова година остатокот од средства кои што беа во тие 5.760.000 ги префрламе во точка 3, значи преку програма РА, буџет фосилни горива во износ од 5.160.318.000 денари. Тоа е тоа еден дел од првата точка од фосилните горива. Втора измена во програмата се прави во точка 6, во реконструкција и рехабилитација на улици и патишта. Точка 6.2, реконструкција и рехабилитација на улица Зборска. Сме имале предвидено, согласно проектна документација и предмер од проектот, 3.194.482 денари. Со тендерот имаме зголемување од нацели 200.000 денари, значи на тендер дојде по висока цената за 200.000 денари и ги дообезбедуваме и тие изнесуваат 3.375.075 денари. Исто така, на пешачката патека за село Долно Ризари, каде што вредноста, планираната вредност беше 3.380.000 денари, согласно проектната документација. Имаме зголемување на по основ на склучениот договор и имаме анекс таму и вредноста за пешачката патека во Долно Ризари дојде 4.380.000 денари. Тоа е пешачката патека со уличното осветлување према Долно Ризари. Во точка 6.13, се уште сме во реконструкција и рехабилитација на улици, во делот реконструкција на крстосница на улица Прилепска с улица Батальон Стифнамов, кружниот тека и ветеринарната станица, тој на тендер дојде за 80.773 денари, повисок од проектираниот во проектот и ги дообезбедваме тие средства во ставката со овие измени. Исто така, тука додаваме нова ставка во точка 7, реконструкција, рехабилитација на улици и патишта, трансфер од други нивоа на власт, тампонирање и пристап до земјоделско земјиште во село Логоварди. Оделението за економски развој имаше аплицирано, дали преку Пелагонискиот плански регион, сега не можам точно да кажам, добија средства во износ од 1.900.000 денари за тампонирање на полските патишта до земјоделските површини. И тие ги додаваме тука како 1.900.000 денари. Тоа е нова ставка. Во точка 10, реконструкција на системи за одведување и прочистување на отпадни води. Улица Драгорска и улица Зборска, значи од Драгорска со 2.300.000 и Зборска со 1.444.783 се сведуваат на нула. Меѓутоа, ако видите во точка 11, ги додаваме Драгорска и Зборска со зголемен износ од овој планираниот предходно, заради промена на цените што ги имавме во јавните предпријатија во Нискоградба. Значи, за Драгорска предвидуваме 3.150.881 денар и за Зборска 1.671.833 денари. То се овие двете улици кои што се составен дел од програмата за фосилни горива. И улица Стифнаумов тука е со 1.317.260.000 денари. Толку зедовме од развојната програма и ги ставивме тука за реализација преку програма за фосилни горива. Во ова програма додаваме дополнителни средства за реконструкција на канализациони приклучоци и капаци на канализациона мрежа на улиците во село Долно Ризари. Знаете дека во село Долно Ризари имавме проект за реконструкција на улици. Тие се преку развојната програма влезени. Меѓутоа, во таа програма, во тој проект за реконструкција на коловозот,
не беа предвидени реконструкција на приклучоците. Стари им се приклучоците кон канализационната мрежа и треба да се сменат за да не прат после проблеми. Значи, за промена на канализациони приклучоци и капаци, кои што треба да бидат предвидени, предвидваме 561.680 денари. И предвидваме 1.500.000 санација на дефект на канализациона мрежа на улица Никол Фундали. На улица Никол Фундали имаме дефект на канализационната мрежа и таму хитно интервентно мора да се интервенира, значи мора да се отвори тиот нискоградба влегоа внатре, видоа дека Никол Фундали е стара канализација и цела е наригана. Не може да исчистат. И предвидваме 1.500.000 денари за санација на дефектот на канализационната мрежа. Во точка 12, реконструкција на капацитети за водоснабдување. Имаме зголемување на средствата за улица Драгорска, за улица Зборска и реконструкција на водоводни приклучоци на водоводна мрежа на улици во село Долно Ризари, како што претходно имавме предвидени средства за капаци и приклучоци кон канализациона мрежа во Долно Ризари, сега предвидваме и промена на приклучоци за водоводната мрежа, кои што, ви кажав, не беа составен дел од проектот за коловоз. За канализационите приклучоци предвидваме 2.125.970 денари, а за Драгорска и Зборска дообезбедуваме средства. Драгорска е со 7.550.000, а Зборска со 1.522.373 денари. Во точка 13, во реконструкција на други објекти, додаваме санација на подпорен зид кај филтерница во село Дихово со 250.000 денари. Значи, таму има оштетување на подпорниот зид кај филтерницата на мостот и треба да се изврши санација на тој дел. Во точка 15, купување на друга опрема, додаваме точка реквизити, детски играчки и справи за вежбање во паркот Педагошка во износ од 4.159.000 денари. И тоа е се во однос на ова програма, што значи дека крајниот вкупниот износ се зголемил за сите овие измени, со сите овие измени за 20 милиони, не цели 20 милиони денари. Тоа е по однос на програмата за уредување на градежно земјиште. Добре, ти благодарам. Прашање дали има? Повелете. Кире. Мене ме интересира представник од општина да ни објасни во дел на канализациони приклучоци што означува тоа. За Долно Ризари? Значи вака. На улиците во Долно Ризари, за кои што во програмата за развојни планови имаме предвидено реконструкција на коловоз или изградба на улична мрежа, има постоечка канализациона мрежа со постоечки приклучоци. Приклучоците се стари и обично прават проблеми. Значи сега во моментот кога треба да направиме а канализационната мрежа е во ред. Значи во овој момент кога треба да извршиме да изградиме коловоз на тие улици, добро е да ги смениме приклучоците, жителите да ги сменат приклучоците за да не се јавуваат дефекти после да го сечиме асфалтот. Од тие причини се предвидени средства за промена на приклучоците. И водоводни и канализациони. Колку што имам јас информација, значи главната канализациона мрежа е собственост на општина Битола. Секој приклучок што ќе се направи од приватна куќа до главна канализациона мрежа е собственост на граѓаните. И тој трошок се го сносат самите граѓани. Е сега вака. Трошокот го сносат граѓаните доколку нема изградена мрежа согласно законот за води и водоснабдување и одведување на отпадни води, значи секој граѓанин е должен да се приклучи кон канализациона мрежа или кон водоводна мрежа. Доколку ние вршиме изградба, тој еднаш плаќа, не плаќа два пати, освен ако сака по своја волја да го промени приклучокот. Ние велиме, тие нема да сакат да ги сменат приклучоците, но ние знаеме дека тие приклучоци прават проблеми. Доколку сакаме да сечиме улицата, тие се должни еднаш
да платат за приклучок, за кои што имат платено приклучок. Предпоставувам во тој момент кога се правела канализацијата и водоводната мрежа си платиле приклучок. Сега приклучаците се на терет на тој кој што инвестира. Согласно закон за води, еднаш се плаќа кога се гради. Е, сега, ние во годините наназад, во некои проекти, на некои улици, смогнувавме силиното, многу тешко одеше. Им кажевме дека дотраена е 20-30 години, па јавните предпријатија копаја на нивни трошок, а луѓето само даваја средства за цевките, материјалот го купуваја. Но од искуство кажувам дека многу често се соочувавме со проблеми со стари лица, со луѓе кои што немаја капацитет за да одделат средства за да платат за приклучок, со луѓе кои што не беа, не живеа и не можевме да ги најдиме. И во овој момент велиме дека кога веќе го правиме коловозот, ги правиме улиците, треба да ги мениме приклучоците, за да нема после проблеми. А инаку платено еднаш. Дополнителни прашања? Повели, добро. Марина, јас имам неколку прашања, мај да почнам од почеток, може не ово разбрав. Зголемување на средствата имаме за Драгорска и за Зборска, колку шо разбрав, заради зголемување на цените од страна на Обштина Битола? Заради на јавните предпријатија? На цените на јавните предпријатија. А ние, тие улици, кога ги имавме предвидено? Пред да донесиме такви одлуки или кога се склучени договорите? Договорите се склучени после ценовниците, носење на новите ценовници. Добро. Ме интересира, имаше таму проблем со водата, стрикно на Зборска. Добро. Дали сега е поставена канализација која што... Решен е различна од предходната. Дали ќе биде решен трајно проблемот, бидејќи... Проблемот таму кај што се јави проблем со водата, значи проблем со водата се јави при работа на изведувачот за коловоз. А кој е изведувачот, извини? Стентон градба. Добро. Значи при градежни активности на еден од сливниците, оштети водоводна мрежа или приклучок, и се констатира дека и некој од приклучоците со канализацијата имаше потреба за да се изврши промена и моите информации од терен се дека таму се изврши санација и се отклони дефектот и дека таму нема да има повеќе проблеми. Добро. И второто прашање ми рековте дека дополнителни средства за капаци во Долно Ризари? Да, значи вака. Некој не предвидел капаци претходно? Мислам, не разбрав, извини. Вака. Таму има капаци бетонски. Сега ќе асфалтираме. Во коловозот не се предвидени бетонските капаци. Капаците се составен дел на канализационната мрежа. Ако и требало да ги предвиди тие? Ама не правиме... Ако постојат во реалност... Постојат бетонски. Добро. И сега треба да ги замениме бетонските, да ставиме метални капаци, бидејќи ќе асфалтираме, бидејќи таму нема асфалт сега, во моментов. Таму е земја, тампон. И во проектот, проектантот што го работел проектот, не предвидел дека нема да правиме ние промена на канализациона мрежа, тој си зел составен дел на сите елементи за коловоз. Капаците не се дел од проектот за коловоз. Кој го изработваше проектот? Не можам да кажам, не знам. Мислам, можам дополнително. Ако може до седница да ми кажете кој го правил проектот. Ако не ви е проблем. Во ред. Меѓутоа не е тоа никаков проблем, бидејќи редовно кога ги правиме, кога ги правиме улиците, таму кај што има промена на канализациона мрежа, капаците се составен дел од договорот за канализација. Добра. Сега тука во проектот за улиците, за коловозот не се замени капаците, бидејќи проектантот предпоставувам дека не предпоставил дека канализацијата нема да се прави. И не предвидел капаци, лиено-железни. Така да сега влегуваат во делот дополнително обезбедваме средства. Добро. Следно прашање ми е за паркот. Рековте се дополнуват 4 милиони. Да.
Ме интересира, друго се е покриено с дополнителни средства, за ништо не ни треба, дали, има, дали имате добиено проект за зеленило, за хортикултурно уредување таму? Проектот во, во делот на овај дел на кој што работиме, за кој што имаме склучени договори, значи има хортикултурно уредување дел, кој што е составен дел од договорот со комуналец. Имаме таков проект? Значи има проект. Значи зборам вака се. Кога се промовираше тој парко, имаше едно видео кај што вртеше вака еден дрон и се зелено беше од околу. Значи просто прашвам дали имаме некаков проект се да види таму од околу зелено. Не зборам за ништо друго. Чисто ме интересира дали некој планира да посади трева или да посеи трева. Имаме нешто некоја таква насока? Значи вака повторно ќе кажам. Проектот кој што стигна во Одделение за комунални дејности, кој што го испративме за склучување на договори, бидејќи знаете дека овој проект го реализираме со нашите јавни предпријатија, Водовод, Нискоградба и Комуналец. Значи, Водовод беше должен да обезбеди приклучок за вода, Комуналец го имаше озеленувањето, садници по садење на садници, и канделабри, и канделабрите се во дел на договорот со комуналец, а Нискоградба имаше рамнење, бетонирање и поплочување на, на патеките. Добро, по ситуација тоа се е реализирано, решено, мислам, исплатено. Тоа што е, не може да биде платено ако не е завршено. Добро, тоа мислам, е завршено, предвидено. По ситуација, по, по извештај од надзор, е платено. Ова што ме прашувате хортикултура, значи она што е предвидено во проектот, како што предвидвале проектантите, да има трева, садници, тоа е составен дел од договорот на комуналец. Значи треба да ги прашаме во комуналец. Кој добро. И после, во контекст на истото, овие 4 милиони се само за реквизити? Реквизити таму има, во тој дел има два круга. Добро. И во едниот дел има детски играчки, а во другиот дел има справи за вежбање. Детските играчки справите, согласно проектна документација, ова е вредност извлечена од проектот, е во износ од 4 милиони 159 илјади денари. Добро, ви благодарам. Златко, повели. Јас се извинувам, и тоа сакам да прашам. Улица Бегова Чешма. Повеќе граѓани си имат поплакано дека имат проблем со водоводната мрежа. Дали е можно овој проблем да биде влезен во, да се промени таа водоводна мрежа, да биде влезен во оваа програма? Мислам дека знаете дека за било што да дојди во оваа програма, прво треба да помени во програма за економски развој и изработка на проектна документација. Значи, се што е тука ставено во програма, за се ова имаме проекти со одобрение. Значи, се што е тука е со одобрение за градење. Доколку има некој некаков проблем, значи со водоводна мрежа, канализациона мрежа, коловоз или било што, то мора прво да влези во програмите за економски развој, значи колегите да нарачаат проекти, може на пример да се изврши реконструкција само на водоводна мрежа. И после тоа тој што обично водовод ја зема таа работа, ќе си предвиди во проектот и санација на прекопот. Не знам сега колкава е, можда таа е цела оштетена, па кој ќе ја сечат водовод, цела ќе се издруби. Значи, можда ќе треба после тој проект за коловоз. Меѓутоа, ова за сега, за што ме прашувате, треба да биде составен дел од програмите за економски развој. Значи, таму треба да се обезбеди прво проектна документација за Бегова Чешма. Јас до мене нема стигнато таков проект. Да кажам дека имаме проект, па по проектот ќе гледаме да го ставиме во програмата. Поред, благодарам. Повери, Алмир. Алмир. Здраво на сите. По точка 6.3, пешачка патека Долно Ризари. Кажавте дека е подпишан анекс, 1 милион... Не е подпишан, треба да го подпишем. Треба да го подпишем, 1 милион денари. Сега ова кошта 3,3 милиони денари. Сега се зголемува 1 милион. Каква ситуација има таму на терен за да се подпишува анекс? Вака. 1 милион? Вака.
не 1 милион анексот, ова е зголемено заради вредноста на чинење на договорот и дополнително кажав дека има и анекс и то вкупно изнесва 4 милиони 380 илјади денари. А зошто има анекс? Анекс има бидејќи тој сечениот дел од коловозот према Ивичњакот, од лева страна кој ќе одите према Оризари, во проектот беше предвиден да биде од бетон. Меѓутоа, имаше огромна реакција од жителите, тој беше делот што беше оштетен од асфалтот и мораше да се сечи право за да стигнеме до Ивичњакот, бидејќи проектот беше работен на постојна состојба. Таа замена од бетон во асфалт, ние треба да го обезбедиме со анекс на договор. Имаше огромна реакција на луѓето кои што живеат таму и бараја, не сакаја да биде то со бетон, бараја да биде со асфалт. Се обративме до проектантот, побаравме негово мислење и согласност, бидејќи ние секоја измена што ја правиме во проектите за кои што има анекс, не можеме да направиме на наша желба или желба на некој, мора да се обратиме до проектантот и до ревидентот. Добивме согласност и од проектантот и од ревидентот и врз основа на нивната согласност обезбедваме средства дополнителни. Повелиам сте си. Значи, во врска со забелешката на Кире, нормално да не правиме после асфалтирана улица да ја копаме, да ги обезбедиме приклучуците. Меѓутоа, на таков начин, со оглед на тоа што сите граѓани сам си го плаќат приклучоко, ги ставаме во незавидна позиција сите граѓани. Не може на едни да им го плаќа општината, а други да си плаќат сами. И луѓе кои прават реконструкција дома и треба поголема канализација, еднаш платиле па плаќат повторно. Значи, мора да се изнајди начин или да се земи став. Или сите граѓани ќе праќат приклучоци, или сите граѓани нема да плаќат. Ги носиме овие граѓани во привилегирана положба да им се платат приклучоците, а другите граѓани сами ги плаќат приклучоците. Вака, не е така, се извинувам. Зошто? По Законот за снабдување со вода за пиење и одведување на отпадни води, добро стои дека доколку инвеститорот, то сме ние, сами инвестираме нешто, значи ние инвестираме по наша иницијатива, правиме таму улици, промени на било каква подземна инфраструктура паѓа на наш трошок. Тие еднаш платиле, значи не се привилегирани, тие си платиле приклучок. Она што го кажав дека на времето, порано, јавните предпријатија им барале средства, ние ќе ви ископаме, само дајте пари за приклучокот. Некаде врвеше, некаде не врвеше, точно од овие причини. Значи, ние ја правиме, тие може да речат, ние еднаш плативме и ние не сакаме да плаќаме втор пат приклучокот. Еднаш имаме платено. А ако јас градам објект и сакам да си го сменам приклучокот, тогаш ќе си се обратам до нискоградба и ќе си побарам дозвола за прекуп заради промена на приклучок. Затоа што сакам да го сменам. Меѓутоа, во случајот сега, ние како општина влегуваме во инвестиција. И ние како општина велиме овде, ќе аменуваме, ќе поставуваме коловоз и приклучоците, знаеме дека таму јавното предпријатие ни укажува дека приклучоците редовно прска цевка, обично претежно кај водовод, гледат и во цените, поголема е кај водовод отколку во нискоградба. Претежно овие 500 и кусуро денари се за капаци. Ако има некој од приклучоците што треба да се сменат, зборувам за канализација, а за водоводните приклучоци стари се и поцинкувани и тие мора да се сменат сега. Сега е моментот. Инако ако побараме од нив да ги сменат, тие нема никој да смени. Ќе речи, ние еднаш си плативме. Кој ќе пукни, јас тогаш ќе си го сменам приклучокот. Немаме механизам да ги натераме да ги менат приклучоците, бидејќи ние сега влегуваме со инвестиција. Таа е разликата. А ви кажувам, правевме обиди во годините наназад, значи, сега ќе кажам малку по одминато-минато, каде што јавните, еве, во Зборска ги плаќаме, во Драгорска ги плаќаме, ние ги плаќаме. Значи, таму кај шо ние градиме и инвестираме, таму ние ги менуваме, оти пак ние ќе го сечиме асфалтот. Тие не сакат да ги сменат приклучоците. Велат,
Ние еднаш имаме платено. Само шо овде се работи, асфалтираме, не менуваме водовод и канализација. Така. Оти да менува Општина Битола водовод и канализација, па сака да ми ги смени. Овде ние асфалтираме, не менуваме водовод и канализација. Во ред, ама со кој механизам ќе ги натераме да ги сменат приклучоците? Кој е механизмот со кој што ќе ги натераме граѓаните да ги сменат приклучоците? Тие велат, нас не ни треба. Ние досега ќе пукнеше цевка во земја таму, во тампон, ќе дојдеше водовод, ќе ги преврзеше и толку. Поцинковани се и стари се. И треба да ги смениме. Не знам, сепак мислам дека треба да завземеме еден став. Не може никој да плаќа, ама, никој не. Ама треба да биде и законски тој ставот што ќе се донеси. Да. Значи мора да јас ќе се обидам да го најдам членот во законот, кај што стои дека кај што ние разбирам, јас то го разбирам. Тоа е наша обврска. Да. Ама кога ние менуваме канализација и водовод, ние сега асфалтираме, не менуваме канализација да, и водовод. Ама зато велам, ако ние сакаме, ако не сакаме да инвестираме во приклучоците, не е проблем, ќе го направиме само коловозот, нема да ги мениме приклучоците и тоа ќе остани без променети приклучоци. Тогаш кога ќе се јави дефект, ќе го крпиме асфалтот. Крпиме асфалтот, тоа е тоа. Не, то не е во ред. Јас би ги сменала сите приклучоци, меѓутоа само да не дојдат, да дојдат сите граѓани во иста положба. Ама во случајот сите... И ко сака некој да живее во град, да има водовод и канализација, мора да си ги сноси одговорностите на приклучоци на се. Зато ви кажувам, Драгорска, Зборска, Стифнаумов, сите улици во кои што се составен дел во програмата, приклучоците се составен дел од договорите. Ги менуваме ние. Добро. На трошок на Општина Битола. Добро, дополнителни прашања. Уред долго нема, одиме втора точка. Програма за изменување и дополнување на програмата за користење и одржување на јавното осветлување на подрачјето на Општина Битола за 2023 година. Повеле, Маријана. Измените во оваа програма се однесуваат само на точка 1 во делот на електрична енергија. Ние имавме предвидено 57 милиони 700 илјади денари. Тука намалуваме за 9 милиони денари, значи информацијата која што ја добивам од финанси дека имаме помала потрошувачка на електрична енергија и тука може да се ослободат средства, тие причини овде имаме намалување од 9 милиони денари. Значи тие ми се податоци кои што финанси горе ни ги има дајно дека согласно сметките кои што доаѓаат, имаме помалку средства се плаќат, така да може и тука да се намали, да се ослободат средства од оваа ставка. Значи, намалуваме 9 милиони денари во програмата. Добро, фала. Дополнителни прашања? Јас, Маријана, муж и грешно разбрав. А имаме информација на шо се должи тоа помалку шо плаќаме струја? Мислам, сметки? Па не знам заради цената, не знам. Значи помалку доаѓа сметка за... Не, не, разбирам, ама 9 милиони помалку... Ама за цела година? Да, за цела година. Можда ние при планирањето, кога го планиравме, кога ги планиравме средствата, ги планиравме на предходната година, кога имавме поголеми вредности. Така да сега, по сумите кои што доаѓаат и сметките за плаќање, до крајот на годината. Во ред, ќе ја прашам Благица. Извини. Во ред, дополнителни прашања? Нема. Трета точка. Програма за изменение на програмата за развојни планови на Општина Битола за периодот 2023-2025 година. Повели, Марјана. Измените во програмата за развојни планови на Општина Битола за периодот од 2023-2025 година се следните. Во буџетската програма ЈДД, изградба и реконструкција на улици и локални патишта, конкретно изградба на коловоз на улица СРУ-5, во 2024 година да обезбедуваме уште 1 милион 549 913 денари, заради тоа што во постапката за јавна набавка заврши со повисок износ од проектирањето. Во буџетската програма ЈДН, реконструкција на паркинг простор кај спортска сала Боро Чурлевски, во 2024 година
да обезбедуваме уште 3 милиони 660 360 денари. Од причини што овде ќе има анекс кон договорот, заради тоа што просторот пред спортската сала, зборувам просторот пред скалите, кај што е со бетон искршен, се планира, спремајќи ја салата за престојните надпревари, да биде наредено целото со бехатон, кој што не беше составен дел од проектот за паркингот. И затоа ќе следи анекс заради бехатонот пред спортската сала. Во буџетската програма партерно редување на офицерски дом, тендерот кој што беше распишан заврши со 80 758 денари дополнителни средства поиќе од планираните, значи да обезбедуваме 80 758 денари. Во буџетската програма ЛАА спорт и рекреација, реконструкција на други објекти, ова е стадионот. Дел од предвидените средства во 23-та година во износ од 8 милиони денари ги префрламе во 24-та, бидејќи се уште не е постапено по забелешките кои што беа составен дел во завршниот извештај. Значи таму кога се правеше завршниот извештај, имавме забелешки кон одредени позиции и изведувачот требаше да постапи по забелешките. Се уште нема постапено, така да ние сме веќе во контакт со нив, меѓутоа откако ќе постапи и откако ќе се завршат сите тие работи, ќе дојди начин до спевање на ситуација во 24-та година и затоа ги префрламе 8 милиони во 2024-та година. Во буџетската програма ЈИН, реконструкција на канализациона мрежа на улица Стифнаумов, 1 милион 317 260 денари од програмата од 2024-та ги префрламе во годишната програма, односно во програмата за фосилни горива. Во буџетската програма ЈИР, реконструкција на канализациона мрежа на улица Солунска, втора фаза, дел од средствата од 2024 година во износ од 200 122 денари се префрлаат во 2023, значи дел од 24 префрламе во 23, околу 200 000, со што планираните средства по години во 23 изнесуваат 1 милион 200 122 денари, а во 24 9 милиони 641 040 денари. Во буџетската програма ЈИЕ, изградба и реконструкција на системи за одведување и прочистување на отпадни води, односно реконструкција на канализациона мрежа на улици во населба Недопирливи, во 2024 година се дообезбедуваат уште 7 milioni 563 921 денар заради промена на ценовниците во јавните предпријатија. Овие средства ги обезбедуваме во 2024 година. Во буџетската програма ЈГБ, реконструкција на водоводна мрежа на улица Солунска, втора фаза, дел од средствата во 2024 година во износ од 278 735 денари се префрлаат во 2023, со што планираните средства веќе по години во 23 изнесуваат 1 278 735 денари, а во 24 2 166 525 денари. Во буџетската програма ЈГВ, реконструкција на водоводна мрежа на улици во населба Недопирливи, во 2024 година се дообезбедуваат дополнителни 7 милиони 777 361 денар, повторно заради промена на цените на ценовниците во јавните предпријатија. Овие средства се планирани за 2024 година да им се исплатат на јавните предпријатија. Во буџетската програма ЈГ, изградба и реконструкција на системи за водоснабдување, реконструкција на водоводни приклучоци во населба Горно Оризар. Еве сега веќе се сочваме сега со истата работа и во Горно Оризар. Реконструкција на водоводни приклучоци во населба Горно Оризар, предвидени се 1 милион 706 663 денари во 2024 година. Бидејќи знаете дека во развојната програма имаме предвидено коловоз на улична мрежа во Горно Оризар, значи за таму имаме предвидени дополнителни средства за водоводни приклучоци. Меѓутоа
таму дополнително во некои наредни измени ќе треба да влези и промена на канализациона мрежа, за таму се работат проекти. Значи не можеме да влеземе во овој момент во Горно Риза и Соколовоз, ќе треба да ги причекаме проектите за канализација на уличната мрежа на која што ќе се работи Коловоз. И во буџетската програма ЈЛБ, изградба на други објекти, адаптација на објект за ветеринарна заштита при фатилиште за кучиња, дел од средствата од 2023 година во износ од 41.586.092 денари се префрлаат во 2024 година заради динамика на реализација на проектот. Информациите се дека проектот е во некоја завршна фаза и кога ќе го добиеме, ќе распишиме тендер, но со отпочнување на работите и динамиката на работа ќе дојди плаќањето да биде во 2024 година. Со тоа што тука да напоменам дека, бидејќи овие се предвидени во две години, ние можеме да распишеме тендер сега, кој ќе биде проектот годов. Плаќањето ќе биде предвидено во 2024 година. Тие се измените во развојната програма. Прашање? Јас. Марјана, јас може не разбрав, ама кој проект е во завршна фаза за адаптација? Адаптација. Значи, јас колку што знам, проект има готов со одобрение за градба. Ова некој нов проект се прави во Обштината? Вака, не знам колку е објаснето. Тој проект за кој што имаше некој одобрение за градба... Не, беше... некој имаше одобрение имаше од Обштина Битола. За адаптација. Значи, имаше проект... и ние во буџетот сме предвиделе 46 милиони. Значи, не го предвидов јас, го предвиде да. Градоначалникот. Мене ме интересира врз основа на кој проект се предвиделе 46 милиони, за сега да ни речи не вие, пошто го предлага ребалансо градоначалникот, да ни речи некое одобрение. Значи, овде на говорница беше кажано баш дека за тоа одобрение, со катастарска парцела, со се искажано точно од негова страна, беше кажано дека ќе се распише тендер. Зборуваме за друг проект? Фака, зборуваме за истиот проект, меѓутоа, поиќе тој проект не е адаптација, туку е реконструкција. Значи, има разлика, а во овој проект што е за реконструкција оди во ИЗИС, значи, предходниот не беше поминат во ИЗИС, а таму факт е дека има елементи кои што мораше да бидат предвидени, градежни. Тој проект не доби промена само на насловот, туку и суштински внатрешни промени во делот на конструктивни елементи. И мојата информација е дека тој проект е во некоја завршна фаза, се испраќаше во ИЗИС, и кога тој проект ќе биде готов, ние точно тогаш ќе имаме сумата, точната сума, бидејќи може да претрпат и измени овие, јас не можам да кажам сега, бидејќи го немам проектот, но кажувам дека овие средства кои што беа предвидени, а беа предвидени од проектот за адаптација, сега очекувам да добијам проект за реконструкција на тоа. Ај вака, ќе преформулира. Значи, на 7 март градоначалникот кажа дека ќе бидат распишани две тендерски постапки за надворешен дел, за адаптација и за реконструкција на зграда. Значи, да не ве замарам сега, можам и да ви пуштам точно како рече. Прашањето ми е, мислам дека проектот беше донесен во мај месец 2022 година. Од мај месец до 2022, до март месец 2023 година, градоначалникот не знаеше за што проект се работи. Па да ни кажеш тука дека ќе распиши. Плюс, овој совет донесе одлука да се предвидат 46 милиони. Значи, јас точно знам што имаме гласано. Мене ме интересира само како ќе ги префрламе овие пари. Не разбирам. Ако распишиме, како што велите, тендерска постапка, немаме средства остаени. 5 милиони велиме дека е во врска со тоа во моментот што се гради. Значи, јас прашвам, една година некој во Обштината не знаеше за шо е проектот, уствари градоначалникот. Вака. Овој проект, адаптација на објект за ветеринарна заштита при фатилиште за кучиња, зато и така е насловен. Значи, се состои од два дела. Еден дел се боксовите надвор и еден дел е зградата. Точно е дека
се имаше некаква, некое одобрение издадено за проект за адаптација. Кога се отвори проектот и требаше да се спрема тендерска документација... Тука сакав да прашам. Проектот се отвори во март годинава? Проектот кога го добивме ние, значи го добивме во ова година. Значи не е ова година добиен, 2022 е поминат на совет во мај месец. Во март месец градоначалникот вели дека ќе се распишат тендерски постапки. Мене ме интересира во март месец виде градоначалникот дека не чини проектот и општината. Ова година видовме дека, дека не може да оди со адаптација. Да, значи пред советот беше пуштен буџет со тој проект во вредност од 46 милиони и во март месец видовме дека не може. Добро, мислам, не мора поред ми објаснувањето. Во тој проект за адаптација, тоа што требаше да се направи на објектот, не можеше да помини, бидејќи кажувам дека таму фалеа конструктивни елементи на проектот. Значи, мораше тој проект да се преработи и да не биде адаптација, туку да биде реконструкција. Дополнителни прашања има? Повели, а не? Значи, вака, тој е одобрен проект и има одобрение за градба. Ревидиран, одобрен и издаден одобрение од Општина Битола. Мене многу ми е нелогично како кога го одобрувале проектот, не ги виделе недостатоците на проектот. Значи, не можам да разберам, помогнете ми да разберам. Ако даиш еден проект и добиеш одобрение за градење, или не добиеш одобрение за градење, имаш забелешки зошто се добиени и не се добиени. Меѓутоа, од кога ќе добијам правосилно одобрение за градење, после 7 месеци да се установи дека проектот не е во ред, кој е одговорен тука? Значи, кој го издал одобрението на проект кој не е во ред? Пака, тука во овој дел јас не можам да дадам одговор, бидејќи тоа се процедури кои што се надвор од рамките и надлежностите на моето одделение. Значи, јас распишувам, поднесвам барање за распишување на тендер врз основа на она што ќе го добијам. Во моментов, тоа што го добив беа делот на боксовите надвор, таа документација ја спремивме, ја пуштивме на тендер. Објектот кој што предходно беше адаптација, а сега веќе ни е кажано дека треба да биде реконструкција, јас го очекувам секој момент, за да можам да го распишам, да се надоврзам на она што го кажа председателката, со кои средства. Значи, овај проект, адаптација, објект за ветеринарна заштита, е предвиден во две години, значи 23-та и 24-та. Кога ние ќе пуштаме барање за јавна набавка, за склучување на договор, ние се повикуваме на... бараме склучување на договор согласно развој на програма кој што треба да се реализира во две години. Значи, тие кои што ќе се јавуваат и кои ќе бидат заинтересирани, треба да видат како ќе бидат распределени, како се распределени средствата и како ќе ги добиваат средствата. Значи, ние ќе имаме можност да распишеме тендер, бидејќи е предвидено во две години... Значи, Маријана, извини што те прекинвам, ама јас те прашувам заради тоа што на 7 март на седница, градоначалникот рече дека за две недели двете постапки ќе бидат распишани. Значи, јас не го кажав тоа. Прашвам сега што се смена од 7 март до сега, да некој ни рече дека не... Значи, изјава дајена одговор на советничко прашање во рок од две недели. Од тогаш има поминато 4 месеци. Мене ме интересира што се... Никој една година не го имаше некој видено проектот. Или некој го излажи за да каже така, не разби... тој дел не го разбирам, друго се те разбирам јас. Се, не чинел проектот, ама една година плюс изјава дека за две недели ќе бидат распишани две постапки. Ако сакате после комисија, ќе ви го покажам и делот и како е кажано и се, мислам, не е нешто што е тајно или јавно беше кажано. Тоа што стигна, повторно кажувам. Значи, сега зборувам во рамките на одделението од каде што јас доаѓам. Тоа што стигна во моето одделение, во истиот момент, како што стигна делот на боксовите, го распишавме. Јас тој дел за адаптација го немам, за да можам добро, да кажам... Добро, имавме дека... една молба, дали може да го добиеме проектот, сите советници, еве уште не ни е доставен, некни на финанси го побаравме. Проектот кој ше е поминат на совет.
кој што го изгласал Советот и согласно кој проект ние сме обезбедили средства за 2023-та тој проект. Ако е кај мене, ќе ви го дадам. Ќе ви замолам, значи, ако е кај вас, ако може да го добиеме. Проектот не е кај мене. Ако беше кај мене... Е, па еве, некој ако знае низ општина кај е проектот, пошто уште во петок го побаравме, ако некој го најде низ општина, нека ни го пушти, да го видиме сите. Фала. Дополнителни прашања дали има? Уред, бидејќи нема пеќе прашања. Одиме кон гласање. Прва точка. Програма за измени и дополнување на програмата за уредување на градежно земјиште на подрачјето на општина Битола за 2023 година. Кој е за? Два гласа за, воздржани. Еден против. Нема. Констатирам дека точката е усвоена. Точка 2, програма. Програма за измени и дополнување на програмата за користење и одржување на јавното осветлување на подрачјето на општина Битола за 2023 година. Кој е за? Два гласа за, воздржани. Еден против. Нема, бидејќи точката е усвоена. Точка 3, програма за измени на програмата за развојни планови на општина Битола за период 2023-2025 година. Кој е за? Два гласа за, воздржани. Нема, против, нема. Еден против. Констатирам дека точката е усвоена. И точка 4, програма за наменско трошење на определени средства во областта на управување со животна средина постовно до месток за производство на енергија од фосилни горива како наменски додатоци на општините за 2023 година. Кој е за? Два гласа за, против, нема, воздржани. Еден. Констатирам дека точката е усвоена. Со оглед на тоа што дневниот ред е исцрпен, затворам седницата. Ви благодарам.